почитувани претставници на Комората на Република Македонија за приватно обезбедување, почитувани колеги и гости, дами и господа. На почетокот морам да истакнам дека со задоволство ја примив поканата да бидам дел од оваа конференција, што рамките на кампањата Денови на приватното обезбедување традиционално ја организира Комората на Република Македонија за приватно обезбедување, а која овој пат е посветена на една, би рекол, интригантна тема, што денес ќе биде предмет на нашата дебата, приватната и јавна безбедност, соработка и партнерство. Пред да се осврнам од свој агол кон темата, дозволете ми исто така на почетокот да нотирам дека приватното обезбедување веќе се етаблираше како респектибилна дејност, чиј што делокруг на работа е квалитетно нормиран, следејќи ги при тоа современите трендови и стандарди во секојдневното функционирање. Впрочем, според податоците на МВР, фактот дека до денес, од започнувањето на функционирањето на оваа дејност, екзистираат 136 правни субјекти кои имаат дозволи за приватно обезбедување во вид на давање услуги за физичко обезбедување на имот и лица, потоа 60 правни субјекти со дозволи за приватно обезбедување во делот само на техничкото обезбедување, како и 131 фирма кои има дозволи за обезбедување на сопствени потреби, доволно говорат за раширеноста и важноста на овој стопански сегмент. Истовремено, според она што го имам како показател од аспект на контролата и соработката на надлежните служби при Министерство за внатрешни работи со Комората на Република Македонија за приватно обезбедување, сакам да истакнам дека во тој домен функционираме речиси беспрекорно како партнери, што и практично споделуваат заеднички сфери на интерес. Се разбира, секогаш може и повеќе и подобро, особено кога се има предвид постојаната динамичност на општественото живеење и прилики кои што постојано наметнуваат нови трендови, вклучително и во областа на дејноста приватно обезбедување. Оттаму, сосема е логично, оправдано да се размислува и за можностите или за перспективите што ги споделува приватната и јавната безбедност. Исто како што е логично на ваква тема да ѝ се даде еден подлабок стручен и експертски фундамент, како што тоа, впрочем, денес го манифестира овој наш форум овде. Од аспект на Министерството за внатрешни работи, кој во изминатиот период ја демонстрираше својата отвореност и подготвеност за соработка, пред се со Комората на Република Македонија за приватно обезбедување, како асоцијација која го обединува и дефинира потребите и целите на оваа дејност, и тоа како е важно прашањето за продлабочувањето и надградувањето на нашето досегашно партнерство во насока на поголема ефикасност и функционалност во заедничкото делување. Министерството за внатрешни работи, како надлежен регулатор на овој сегмент од работењето, има интерес во континуитет, не само да биде во тек со сите потреби, активности и трендови во приватното обезбедување, туку истовремено и да ги детектира заеднички сите можни нови форми на соработка, кои исто така подеднакво би биле во интерес и на приватната, но и на јавната безбедност. Тоа е секако можно. Прво, преку постојаното усовршување на, условно речено, системот на приватно обезбедување со негово постојано техничко, едукативно, кадровско, но и легислативно надградување. Второ, преку евентуално инициирање на, така да ги наречам, нови концепти на соработка, се разбира законски базирани, а кои би нуделе поквалитетна, практична соработка, особено на ниво на комуникација и координација. Секако на ова, според мое длабоко убедување, мора да му претходи една сеопфатна стручна, односно експертска сондажа на состојбите, како од нормативен, така и од оперативен аспект, за да се дојде до некакви најиздржани и применливи решенија. Во тој смисол, верувам дека на денешнава средба темелно ќе бидат елаборирани опции и конструктивни сугестии во насоки на зголемување на квалитетот на соработката меѓу сегментите на приватната и на јавната безбедност. И дека тоа е еден предизвик вреден за поширока обсервација. На крајот сакам да нагласам дека МВР е отворено за соработка за сите предлози. Истовремено дозволете ми да го искажам своето уверување дека Комората на Република Македонија за приватно обезбедување ќе продолжи со својата посветеност во унапредување на дејноста. Верувам дека сите заедно, МВР, Комората, сите фирми кои вршат приватно обезбедување, како и стручната фела, секој во својот домен може да продуцираат нови идеи, предлози, решенија за генерално подобрување на безбедноста како тема што не обединува сите нас. Ви благодарам на вниманието.